напише убава песна, стара калиграфска тајна. Предизвик за поетот да напише песна е фасцинацијата од помновото перо. За да се укрепи песната со возвишена убавина и стојност, условот бил напишаното да се повтори на јасна утринска сенка, со перо од гавран и со мастило помешано со капки невина крв. Аура на хаос и аномалија. Прекрасно утринско студенило во хибриден пекор. И додека кафето што му приличи на утрото се приготвува на клонето на погрешна нога, светот се доспива тркалајки се низ брдо. Без прилив на добра воља човештвото од книгата на родените не може да се надмине себе си. Нова саморазорна експлозија. Стадата на неуморните звезди. Пепелиште и вечен придушен пламен под јаглено сино небо. Крепко чувство на бременост и олеснување. После збогување. Кој ли ги пребројува стадата на неуморните звезди низ контурите на препознавањето? Место за наблюдување. Како долга разделба распослани сенки во приквечерината. Зад широко отворени капаци очите прават кругови навнатре. Птици на жица, одморајки за нов лет, го преживуваат денот. Одземени од растојанието на оградата на место за наблюдување, распнати помеѓу минатото и иднината, го вееме, како слепи патници од заринкан брод. Топлината на сонцето е вев над ткивото. Раната не зацелува, туку се припокрива во кожурец. Мислата се раѓа и зрее, таму кај што сакаме да бидеме. Вечен сон на убав прибран ум. Рајска птица. Во мочуришќето на заборавот измешани слики и записи. Ноќта положува икра за нов бурен живот. Во темнината отчукува сончевиот часовник по тактот на нема полифонија, на празна питачка капа. Свечено ловоровите лисија живнуваат во мојот најубав црн костум, дишејќи задгробна тишина. Нибиденото е причесна мамка во празен мантил за визита на немата рајска птица. Небесно звоно. Лисијата паѓаат во живи бои. Под гробот гроб, зад зидот зид, под џамијата црква, во човекот човек. Отворен небесен свод, стаклено звоно. Грми, ечи името од подземен Божји храм.